Подпредседателката на Меѓународниот сојуз била доведена до заблуда за старечките домови и не знаела за финансиската измама. Ова е верзијата на Јасна Мандичер-Цеговиќ, која денеска доби известување од обвинителката Вилма Русковска, дека за неа истрагата завршува. Неспорно е дека е донесена у заблуда, и тоа, вака правнички речено, во стварна заблуда, заедно со другите, и дека фактички така и функционирала, така и настапило постапката. Од Јовановски? Дека не знаела, дека во 13 е... Да, кога не знаете дека некој позади вас има друг план и крои нешто друго, еве сега да наречено измама во овој предмет, тоа е стварна заблуда. Мандич била втор човек во невладината и една од најблиските соработнички на Бојан Јовановски. Незиниот подпис стои како координаторка на проектот со струшката градежна фирма Dream Building. Во обвинителството сведочеше собственикот Ардијан Амзовски, кој сведочел дека уплатиле 260.000 евра како инвестиција за модерни старечки домови кои ги ветувал Боки 13. Но подписници имало и други, а не се осумничени, туку сведоци во овој случај. Кој има само на договорот со Dream Building, и мислам дека и на Пелистер, затоа што он е координатор на проектот и е нормално нели дел од Меѓународен сојуз, не само незиното. Тоа се повеќе имиња и презимиња кои што сега во постапката се сведоци, мада за некои би рекол дека треба да се обвини, ама да не преудицирам. Подпредседателката Мандич се размина во обвинителството со почесната председателка на Меѓународниот сојуз Фросина Ременски. Втор ден ги листаше документите на Русковска, но не пронашла докази против неа. Ја не видов доказ. Не видов доказ. Имате ли ставено негде подпис на некој од документите кои ги гледавте? Не. Нема такво нешто. А што гледавте два дена се, вака не зборувате? Се само не докази. Подпредседателката на Собранието Ременски објаснуваше дека во петокот не избегала од новинарите, туку не ги видела дека ја чекаат од влезот за странки. Таа го напушти судот од страничен влез. До крајот на неделата обвинителството планира да ја затвори истрагата со распити на Боки 13, неговиот татко Миле Јовановски и асистентката Христина Блажевска. Јовановски е прво осумничен дека перел пари преку невладината и ги измамил бизнисмените Амзовски и Силјан Мицески да уплатат повеќе од 700.000 евра за домови за стари лица кои не беа изградени.